круг на вечноста. Прстите ги носат проклетилата. Земи ги, моиве девет прсти. Едниот ќе го сочувам за прстен. Даница Ручигај. Од изветвени ветувања, по новите недособрани неба, ќе нацртам кругови. Во нив ќе си ја обележам поетската вечност, а во нив ќе им ја оставам среќата на сите жедни жени. Таму, во срцето на синевината, ќе го чекам твојот прстен. Младата македонска поетеса Марина Мијаковска е добитничка на наградата Даница Ручигај на Друштвото на писателите на Македонија за стихозбирката Коскена. Песната посветена на Даница Ручигај, дури ни случајно, не може да се поврзе со наградата, но секако се поврзува со поттикот на поезијата на Ручигај, Мијакова во својата поезија како столб да го постави женското писмо во поетските размисли. Даница Ручигај исто така ми е една клучна фигура во моето творештво, затоа што е жена писателка, која што пишува за љубовта и интимните соби на женскиот его простор. Затоа и мојата поезија е интимистичка, длабоко емотивна и женска. Затоа Даница Ручига ја најдов и како клучна, инспиративна женска фигура, за да можам да напишам поезија која што ќе биде длабоко рефлексивна и емотивна и ќе биде одраз на денешните состојби што ние како женски субјекти ги живееме во ова општество. Што е потребно да поседува една поетеса за да коскевината, срцевината всушност, на женските чувства, на женските размислувања, јасно и гласно да ги каже во денешниот свет? Сметам дека е потребно да се има емоција. Само тие што навистина можат да го почувствуваат светот околу себе, да ја почувствуваат љубовта во себе, можат да создадат творештво или поезија која што навистина ќе ја пренесе таа љубов. Затоа што суштината на поезијата е да се пренесува љубовта и емоцијата. Затоа што поезијата е длабоко интимна соба на секоја жена авторка. Марина Мијаковска пред неколку години беше добитничка на наградата Бели Мугри на манифестацијата Рацинови средби. Пред 4 години ја добив наградата Бели Мугри за четвртата стихозбирка Постела на тишината и сега оваа награда Даница Ручига ја добивам за книгата Коскена после 4 години. Навистина е голема сатисфакција да се добие оваа награда, затоа што прво го носи името на нашата прва значајна современа поетеса Даница Ручигај. И сметам дека навистина ми е многу важна и многу драга, посебно драга оваа награда, затоа што пред се ја доделува и Друштвото на писатели на Македонија и е една мотивација да се продолжи да се пишува и понатаму. Оваа книга Коскена е поразлична од предходните мои книги, затоа што во себе ги носи интимните соби на женската есенција и представува пренесување на една љубов, меѓучовечка љубов, љубов кон Македонија, кон нашата култура и јазик, затоа што јазикот е коска на нашиот идентитет како македонци. Колку е тоа за еден поет голема обврска да им даде на зборовите значење кое што ќе го препознаат читателите и со кое што ќе се идентификуваат? Јазикот, како што кажавме, е прва котва во создавањето на книжевноста, односно во оваа ситуација на поезијата. Многу е важно поетот да избере соодветни зборови за создавањето на поетските микросветови. Неслучајно писателките пишуваат преку метафората на женското тело. Затоа и во оваа книга Коскена, циклусите кои што се во оваа книга, ги именував според придавки во женски род, како една голема и длабока женска метафора во јазикот. Затоа овие циклуси ги нареков Коскена, женска и огнена,
како едно отворање на вратите од женскиот интимен свет. Стихозбирката Коскена е во издание на Диалог.